Протестираат против лошите услови во бегалските кампови. Синоќа нападнаа возило на брза помош. Над 57.000 лица и понатаму се заглавени ни цела Грција, а секојдневно има и нови пристигнувања на грчките острови. Ситуацијата со бегалците и мигрантите кај јужниот сосед останува непроменета, а со последните случувања во прифатните центри е со тенденција да се влоши. Во исто време грчкиот министер за миграциска политика бара план Б во случај Турција да се повлече од договорот со Европската унија. Во најмалку три бегалски кампови во различни делови на Северна Грција, бегалците и мигрантите од рано утрово започнаа протести за, како што тврдат, лошите услови во прифатните центри. Дел од нив излегле на централните улици и го блокирале сообраќајот. Доцна синоќа пак во прифатниот центар во близина на Кукуш, бегалците и мигрантите нападнале возило на брза помош, само затоа што народнините на болниот кои сакале заедно со него со брзата помош да стигнат во болница, не им било дозволено да влезат во возилото во кое веќе имало две лица. Според грчките медиуми, ова предизвикало револт кај мигрантите кои нанеле штета на воланот и започнале да го нишаат возилото во кое имало двајца пациенти. За да се смират страстите, реагирале представниците на војската кои се одговорни за бегалскиот камп. Потребен ни е план Б во случај Турција да се повлече од договорот. Бегалците и мигрантите треба да бидат еднакво распоредени во земите членки на Европската унија, а не само во конкретни земји, вели министерот за миграциска политика за германски Билд. А во исто време, наместо мигрантите од Грција да се враќаат во Турција како што предвидува договорот, се повеќе бегалци и мигранти пристигнуваат на грчките острови. Само во изминатите 24 часа регистрирани се 119 нови пристигнувања.